По завршувањето на првиот предизвик за дигитализација на земјоделството, семејството на ФИТР добива уште четири членови, чија што визија е да воведат нови технологии во македонското земјоделство. Развиваме дигитална земјоделска мултијазична платформа и мобилна апликација Филтек, каде што преку користење на уреди и сензори ќе овозможиме генерирање и управување со прецизни податоци потребни во секојдневното донесување на одлуки во земјоделските бизниси. Центарот за дигитално земјоделство опфаќа иновации во три групи на услуги, и тоа примена на беспилотни летала во процес на едукација со цел покревање на свеста за користење на овие технологии во земјоделското производство. Втората група на иновативни услуги е користење на беспилотни летала во процесот на советување во земјоделството и третата група на иновативни услуги е користење на беспилотни летала во процесот на извршување на активностите за сеење, ѓубрење и заштита на растенија. Конструираме специфичен дрон за геомапирање, анализа и надзор на почви, плод и растение, со кое што дополнително ќе се намалат ризиците во земјоделието. Дронот ќе биде конструиран од висококвалитетни материјали, со што ќе се овозможи многукратно подолг лет. Истиот ќе биде опремен со мултиспектрална камера, која ги забележува сите штетници, вируси и болести на растението. Во рамките на Агромил Д21 ќе развиеме и ќе воведеме во производство иновативен контролер. Со развојот на контролерот ќе се допринесе за подобро чување и складирање на млекото со подобар квалитет, далечинска контрола на температурните параметри на резервоарите за млеко, регулација во реално време и сето тоа соодветствува со целите на современото земјоделство. Заедно го трансформираме македонскиот стартап екосистем.